Стоп за насилството е пораката која денес беше главна тема на јавната средба под мотото „Заедно ставаме крај на насилството врз жени и деца“. Проектот е во соработка на Ромската асоцијација на жени и млади од Скопје и Ромската асоцијација за еднакви права Рота Штип. Во рамки на кампањата се спроведуваат неколку јавни средби на локално ниво во повеќе општини и градови во државата, со цел општеството, општото население со особен фокус на жени, девојки и млади од маргинализирани групи одблиску да се информираат за постојаните сервиси кои што ги нуди државата. Како и подигнување на нивото на едукација за своите права за заштита, за превенција и спречување на родово базирано насилство. Овој проект е дел од кампањата „16 дена активизам за борбата против насилство врз жени и девојчиња“. И тој ќе се одржи цел месец во повеќе градови од Македонија. Ќе работиме еден месец, значи од 25 ноември до 25 декември, така што ќе ги посетиме сите градови кај што ни се локалните партнерски организации. Општина Штип, како и оваа година, така и во наредната, ќе дава поддршка на центрите за давање услуги за жени жртви на родово базирано насилство. И би сакала да кажам дека во наредната година Општина Штип нема да ги намали средствата за финансирање на Центарот за давање на услуги за жени жртви на родово базирано насилство, туку напротив и се зголемени тие средства, така што се надевам дека во иднина уште подобро ќе функционира центарот кој што дава такви услуги. Тој е раководен од Здружението на граѓани Ехо. Покрај овој проект кој што ќе се спроведува наредната година од страна на Ехо, имавме апликација од Здружението Рота, која што исто така се однесува на спречување и заштита на насилството врз жени, но од ромската етничка заедница, и овој проект исто така ќе биде финансиран. Пораката што се испраќа од оваа средба е следната. Порака е не на насилството. Немојте да ќутите, зборувајте. Не е срамота. Жртвата не треба да се срами, него треба да се срами насилникот.